за Македонија за UNFP. Ке се намалува смртноста на новороденчиња во државата. Експерти од Светската здравствена организација ке ги учат гинеколозите, неонатолозите и акушерките како да ја подобрат грижата преди попородувањето и со тоа да се намали смртноста кај бебињата. Министерството за здравство потпишува договор со Обединетите нации, кој предвидува до крајот на годината да се обучуваат кадри и да се подобри клиничката пракса. Да се направат капацитетите на гинеколозите акушери, неонатолозите и акушерките и ке се подобри грижата на мајката и новороденчето во текот и по породувањето. Примена на практики согласно последните стандарди на Светската здравствена организација за грижа на мајките и на новороденчињата. Филипче најави и работа со самите родители за да се едуцираат да ги препознаат знаците на опасност преди по породувањето. Министерот потенцира дека ќе се надополни кадар и опрема во клиничките болници, а акцент ќе биде ставен на болниците во Штип, Битола и Тетово, бидејќи таму е најалармантна состојбата. Од Фондот за население на Обединетите нации нагласуваат дека здравјето на мајките и новороденчињата треба да биде приоритет. To achieve results, approaches for addressing the quality of care for improved outcomes of pregnancies and deliveries should be multidisciplinary and involve health professionals including obstetricians and gynecologists, midwives, neonatologists, nurses as well as mothers and fathers. Со договорот се обезбедуваат вкупно 81.600 евра, пари кои половина ги обезбедува владата, додека другата половина Фондот за население на Обединетите нации. Ваквите мерки доаѓаат под црните статистики кои ја сместија Македонија на првото место во регионот и второ во Европа по смртност на новороденчиња во категоријата на земји со мал изглед за преживување на бебињата. Статистиката за минатата година покажува дека на Скопската клиника за гинекологија починале 163 новороденчиња, од кои 60% предвремено родени.